Manu, индивидуално спорени договори со Грција и Бугарија или македонизмот како возобновен балкански национализам? Ние ќе исчезнеме. Што подразбираме под македонизам? Значи, јас тврдам дека тоа се овие две работи. Прво, дека македонскиот јазик, идентитет и така така, му има просторен и временски, милениумски континуитет. Дали во Ману е наповедок поделба на две еднонационални академии? Не верувам јас. Јас тоа не го гледам тоа. Ќе видиме како ќе биде во септември. Јас барам само институционална култура, институционално однесување на било кој поединец во Ману, кога се работи за вакви фундаментални и круцијални однесувања и ставови. Во Република Северна Македонија не живеат само македонци? Да, да, да. Ама за другите не е проблем. Ние ќе влеземе како не македонци. Навреди, критики или примитивизам? Википедија промени на профилите на председателот и премиерот. Тоа е обичен говор, народен говор, секојдневен говор. Може би е, но тој говор може да се користат пред кооперација со пиво. Воек на лето да немаш вода. Дефектите не настануваат затоа што имаме нестручен кадар, туку дефектите настануваат затоа што имаме застарена водоводна мрежа. Штип е најголемиот потрошувач на вода во Источна Македонија. Ова филтер станица зад мене чинеше околу 6 милиони евра. Трилинг вечерва 20 часот и 45 минути.